Бизнес ангелите да станат дел од локалната економска приказна. Тоа го бараат експертите кои сметаат дека овој капитал може да ја раздвижи националната, но и локалната економија. Со цел привлекување на бизнес ангелите и нивен интерес да отстапат дел од нивната инвестициска агенда, треба вклученост и промоција на ресурсите. Бизнес ангелот за инвестирање обично се разгледуваат во неколку критериуми. Колкав е влијањето на самата компанија во создавањето или креирањето на индустријата или гранката во каде што се наоѓа. Другиот дел е во делот на можностите кои им се нудат за пренесување на европски практики, ноу-хау практики, а она што се создава како еден, што викаме, нов зачеток од постоењето на производот, па пласирање на тој истиот производ, па воведување на пазар и сите тие чекори. Можностите се исто потенцијални и за веќе, нели, невладениот сектор преку креирање на социјалниот импакт. Кратко речено, значи, потребно е мобилизација на сите фактори кои што се, нели, креатори на политиките во реалниот сектор и економските политики. Освен од институциите и бизнисот, добре дојдена и помошта од стручната јавност и научната фела. Таму се прават дополнителни анализи кои го забрзуваат процесот на инвестирање. Во тој дел можам да кажам дека одлично соработуваме со Универзитетот Свети Кирил и Методи, кои што се вклучени во делот на Research and Development. И целта ни е истиве, значи самиот универзитет и факултетите и институтите кои што се формирани во рамките на тој факултет да бидат вклучени директно преку нивната експертиза, каде што ќе им се овозможи на самите компании, значи да истата експертиза искористат и еве конкретно, значи доколку се работи за идеја, еве на пример за воведување на технологија, да може, значи да ја развива таа идеја, за да видат, да ги оценат индикаторите кои што би требало, нели, да донесат позитивен фидбек за самата компанија и од друга страна да ги создадат тие инвестициски можности, кои инвестициски можности, значи ќе ја отворат самата компанија да биде интересна за самиот инвеститор. Според Вангелова, три фирми од Струмичкиот регион ќе потпишат договори со бизнис ангели. Најчесто интересот е насочен кон новите компании и стартапите, но остануваат интересни и тековните фирми кои ги исполнуваат критериумите.